Голем број верници се собраа да го проследат потопувањето на крстот и осветувањето на водите на Зрновска река во општина Зрновци. Од шестмината пријавени годинава крстот отиде во рацете на 18 годишниот Никол Чомитев од Зрновци, кој втор пат поред го фаќа крстот во оваа општина. Ова ми е четврти пат што се фрлам по крстот, два пати го фаќам, втор пат, втора година поред го фаќам крстот. Посакувам на сите граѓани да посетат оваа традиција за фрлат за здравје, за среќа. Еве денес радувајќи се на Исусовото крштевање и осветувајќи ги водите во реката Зрновка, ја продолжуваме традицијата на нашите предци, исто така ја потврдуваме и верата во верностите на покаянието и почистувањето и секако и споделувањето на љубов и добрина. По тој повод на сите граѓани на општина Зрновци им го честитам овој голем христијански празник Богоявление. Од градоначалникот Станков и од тамошниот храм Свети Димитри, каде што утрово се одржа света литургија, најсрекниот Митев доби подароци, а градоначалникот и свештеникот му го честитаа фаќањето на крстот и му посакаа да го следи благодат и среќа во текот на целата година.